И оваа година, традиционално пред почетокот на прославата на матурските вечери, од Штипската полиција апелираат до младите матуранти за време на прославата на зрелоста во добро друштво и во семејна атмосфера да бидат внимателни со консумирањето на алкохол. Потсетуваат дека алкохолот може да донесе и проблеми. Алкохолот не е причинител за среќа, туку напротив, најчесто е причина за проблеми, започнувајќи од нарушување на јавниот ред и мир со карање, викање или непристојно и дрско однесување, фрлање или кршење шишиња, чаши или други предмети, предизвикување или учество во тепачки, физички напади, сообраќајни несреќи и друго. Најчесто, покажува полициската пракса, проблемите кои се јавуваат при овие прослави се резултат на прекумерната употреба на алкохол. Покрај тоа што статистичките податоци за претходните три години укажуваат на намалување на негативните настани при одбележување на матурските прослави, сепак тие укажуваат дека сѐ уште ги има и дека најголем број од нив се како последица од конзумирањето на алкохолот. Надлежните апелираат младите да го почитуваат законот, да соработуваат со полицијата и секој проблем кој може да се појави за време на славењето, да се пријави во полицијата или на бесплатниот телефонски број 192.